learningphrases.com. More information in the video description. Zdravo. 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 Zdravo nasita. Zdravo nasita. Zdravo nasita. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Dolgo vreme te nemam videno. Dolgo vreme te nemam videno. Dolgo vreme te nemam videno. Milo mi je što te zapoznav. Milo mi je što te zapoznav. Milo mi je što te zapoznav. Se gledame pokasno. Se gledame pokasno. Se gledame pokasno. Se gledame naskoro. Se gledame naskoro. Se gledame naskoro. Prijatno. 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 Se gledame utra. Se gledame utra. Se gledame utra. Blagodaram. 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 Mi se sviđaš. Mi se sviđaš. Mi se sviđaš. Mnogo si zabavan. Mnogo si zabavna. Mnogo si zabavan. Mnogo si zabavna. Mnogo si zabavan. Mnogo si zabavna. Neverojatan si. Neverojatna si. Neverojatan si. Neverojatna si. Neverojatan si. Neverojatna si. Mnogo si ubava. Mnogo si ubava.
Много си убава. Много си сгодан. Много си сгодан. Много си сгодан. Ме сакаш ли? Ме сакаш ли? Ме сакаш ли? Много те сакам. Много те сакам. Много те сакам. Не те сакам. Не те сакам. Не те сакам. Много ми фалиш. Много ми фалиш. Много ми фалиш. Дай да те гушнам. Дай да те гушнам. Дай да те гушнам. Како се викаш? Како се викаш? Како се викаш? Се викам. Се викам. Се викам. Кой си ти? Коя си ти? Кой си ти? Коя си ти? Кой си ти? Коя си ти? Аз съм студент. Аз съм студент. Аз съм студент. Работам в болница. Работам в болница. Работам в болница. От коя държава си? От коя държава си? От коя държава си? Аз съм германец. Аз съм германец. Аз съм германец. Аз съм шпанец. Аз съм шпанец. Аз съм шпанец. Аз съм мексиканец. Аз съм мексиканец. Аз съм мексиканец. Аз съм французин.
Ja sam Francuzin. Ja sam Francuzin. Koliko godina imaš? Koliko godina imaš? Koliko godina imaš? Imam 25 godina. Imam 25 godina. Imam 25 godina. Koliko je sat? Koliko je sat? Koliko je sat? Četiri popladne. Četiri popladne. Četiri popladne. Danas nemam vremena da. Danas nemam vremena da. Danas nemam vremena da. Utre mi je rodendan. Utre mi je rodendan. Utre mi je rodendan. Godinava nećam da slavam rodendan. Godinava nećam da slavam rodendan. Godinava nećam da slavam rodendan. Srećan rodendan. Srećan rodendan. Srećan rodendan. Imaj ubav vikend. Imaj ubav vikend. Imaj ubav vikend. Srećan pat. Srećan pat. Srećan pat. Danas je 9. septembar. Danas je 9. septembar. Danas je 9. septembar. Koji dan je danas? Koji dan je danas? Koji dan je danas? Danas je vtornik. Danas je vtornik. Danas je vtornik. Mnogo sam zafatan danas. Mnogo sam zafatana danas.
Много съм зафатен денес. Много съм зафатена денес. Много съм зафатен денес. Много съм зафатена денес. Що направи денес? Що направи денес? Що направи денес? Утре е среда. Утре е среда. Утре е среда. Що ке правиш утре? Що ке правиш утре? Що ке правиш утре? Що сакаш да правиш утре? Що сакаш да правиш утре? Що сакаш да правиш утре? Утре сакам да се сретнам со татко ми. Утре сакам да се сретнам со татко ми. Утре сакам да се сретнам со татко ми. Што правеше вчера? Што правеше вчера? Што правеше вчера? Ке може ли да зборуваш пополека, те молам? Ке може ли да зборуваш пополека, те молам? Ке може ли да зборуваш пополека, те молам? Ке може ли да ја повториш реченицата, те молам? Ке може ли да ја повториш реченицата, те молам? Ке може ли да ја повториш реченицата, те молам? Ке може ли да го кажеш тоа уште еднаш, те молам? Ке може ли да го кажеш тоа уште еднаш, те молам? Ке може ли да го кажеш тоа уште еднаш, те молам? Ке може ли да го напишеш тоа, те молам? Ке може ли да го напишеш тоа, те молам? Ке може ли да го напишеш тоа, те молам? Те молам ако може да го спелуваш зборот. Те молам ако може да го спелуваш зборот.
Те молам ако може да го спелуваш зборот. Можеш ли да објасниш што значи овој збор? Можеш ли да објасниш што значи овој збор? Можеш ли да објасниш што значи овој збор? Не можев да го чујам тоа. Не можев да го чујам тоа. Не можев да го чујам тоа. Што значи? Што значи? Што значи? Не разбирам. Не разбирам. Не разбирам. Не го разбирам овој израз. Не го разбирам овој израз. Не го разбирам овој израз. Како си? Како си? Како си? Добро сум. Добро сум. Добро сум. Многу сум среќен. Многу сум среќна. Многу сум среќен. Многу сум среќна. Многу сум среќен. Многу сум среќна. Многу сум изморен. Многу сум изморена. Многу сум изморен. Многу сум изморена. Многу сум изморен. Многу сум изморена. Многу сум тажен. Многу сум тажна. Многу сум тажен. Многу сум тажна. Многу сум тажен. Многу сум тажна. Многу сум загрижен. Многу сум загрижена. Многу сум загрижен. Многу сум загрижена. Многу сум загрижен. Многу сум загрижена. Имам настинка. Имам настинка.
Имам настенка. Не се осеќам добро. Не се осеќам добро. Не се осеќам добро. Многу се секирам. Многу се секирам. Многу се секирам. Не се секирај. Не се секирај. Не се секирај. Жеден сум. Жедна сум. Жеден сум. Жедна сум. Жеден сум. Жедна сум. Што ќе се напиеш? Што ќе се напиеш? Што ќе се напиеш? Сакам да пијам вода. Сакам да пијам вода. Сакам да пијам вода. Сакаш ли да се напиеш вино? Сакаш ли да се напиеш вино? Сакаш ли да се напиеш вино? Едно кафе ве молам. Едно кафе ве молам. Едно кафе ве молам. Сакам една шолја кафе. Сакам една шолја кафе. Сакам една шолја кафе. Сакаш ли да пиеш чај? Сакаш ли да пиеш чај? Сакаш ли да пиеш чај? Сакаш да пиеш чај или вода? Сакаш да пиеш чај или вода? Сакаш да пиеш чај или вода? Не сум жеден. Не сум жедна. Не сум жеден. Не сум жедна. Не сум жеден. Не сум жедна. Што сакаш да јадеш за вечерва? Што сакаш да јадеш за вечерва? Што сакаш да јадеш за вечерва? Се најаде ли доволно? Се најаде ли доволно? Се најаде ли доволно? Полн сум, а ти? Полна сум, а ти? Полн сум, а ти? Полна сум, а ти?
Полн сум, а ти? Полна сум, а ти? Умирам од глад. Умирам од глад. Умирам од глад. Сакам да јадам. Сакам да јадам. Сакам да јадам. Што сакаш да јадеш? Што сакаш да јадеш? Што сакаш да јадеш? Сакам да јадам салата. Сакам да јадам салата. Сакам да јадам салата. Веќе јадев. Веќе јадев. Веќе јадев. Сакам да јадам тестенини. Сакам да јадам тестенини. Сакам да јадам тестенини. Сакам да јадам супа. Сакам да јадам супа. Сакам да јадам супа. Не сум гладен. Не сум гладна. Не сум гладен. Не сум гладна. Не сум гладен. Не сум гладна. Имате ли мени? Имате ли мени? Имате ли мени? Келнер, ве молам донесете ми го менито. Келнер, ве молам донесете ми го менито. Келнер, ве молам донесете ми го менито. Келнер, сметката ве молам. Келнер, сметката ве молам. Келнер, сметката ве молам. Што ќе ми препорачате? Што ќе ми препорачате? Што ќе ми препорачате? Ве молам, јавете се однапред за да направите резервација. Ве молам, јавете се однапред за да направите резервација. Ве молам,
Јавете се однапред за да направите резервација. Какво е времето денес? Какво е времето денес? Какво е времето денес? Ќе врне ли денес? Ќе врне ли денес? Ќе врне ли денес? Денес е многу топло. Денес е многу топло. Денес е многу топло. Денес има сонце. Денес има сонце. Денес има сонце. Многу е убаво времето денес. Многу е убаво времето денес. Многу е убаво времето денес. Што сакаш да купиш? Што сакаш да купиш? Што сакаш да купиш? Сакам да купам мапа од градот. Сакам да купам мапа од градот. Сакам да купам мапа од градот. Сакам да купам еден пар кондури. Сакам да купам еден пар кондури. Сакам да купам еден пар кондури. Ве молам, покажете ми го ова. Ве молам, покажете ми го ова. Ве молам, покажете ми го ова. Колку кошта вкупно? Колку кошта вкупно? Колку кошта вкупно? О, тоа е ептен скапо. О, тоа е ептен скапо. О, тоа е ептен скапо. Многу скапо. Многу скапо. Многу скапо. Немам пари. Немам пари. Немам пари. Го загубив новчаникот. Го загубив новчаникот. Го загубив новчаникот.
Сакам да сменам долари за евра. Сакам да сменам долари за евра. Сакам да сменам долари за евра. Настина вчера. Настина вчера. Настина вчера. Не можев да спијам. Не можев да спијам. Не можев да спијам. Настинав и кашлав цело сабајле. Настинав и кашлав цело сабајле. Настинав и кашлав цело сабајле. Имам температура 39 степени. Имам температура 39 степени. Имам температура 39 степени. Болен сум, многу ми е лошо. Болна сум, многу ми е лошо. Болен сум, многу ми е лошо. Болна сум, многу ми е лошо. Болен сум, многу ми е лошо. Болна сум, многу ми е лошо. Постојано имам главоболки. Постојано имам главоболки. Постојано имам главоболки. Ме боли стомакот. Што да правам? Ме боли стомакот. Што да правам? Ме боли стомакот. Што да правам? Се надевам дека ќе оздравиш побрзо. Се надевам дека ќе оздравиш побрзо. Се надевам дека ќе оздравиш побрзо. Мојата кожа е многу осетлива. Мојата кожа е многу осетлива. Мојата кожа е многу осетлива. Алергичен ли си на нешто? Алергична ли си на нешто? Алергичен ли си на нешто? Алергична ли си на нешто? Алергичен ли си на нешто? Алергична ли си на нешто? Што е тоа? Што е тоа?
Што е тоа? Кој е ова? Кој е ова? Кој е ова? Кој е собственикот на ова куќа? Кој е собственикот на ова куќа? Кој е собственикот на ова куќа? Што работеше? Што работеше? Што работеше? Каде работеше? Каде работеше? Каде работеше? Многу работиш. Многу работиш. Многу работиш. Како го знаеш тоа? Како го знаеш тоа? Како го знаеш тоа? Кај беше синоќа? Кај беше синоќа? Кај беше синоќа? Кој ти е омилен писател? Кој ти е омилен писател? Кој ти е омилен писател? Кој ти е омилен глумец? Кој ти е омилен глумец? Кој ти е омилен глумец? Влези та молам. Влези та молам. Влези та молам. Затвори ја вратата, те молам. Затвори ја вратата, те молам. Затвори ја вратата, те молам. Седни, те молам. Седни та молам. Седни та молам. Смири се. Смири се. Смири се. Потивко те молам. Потивко те молам. Потивко те молам. Не зборувај. Не зборувај. Не зборувај. Слушај та молам.
Слушайте, молам. Слушайте, молам. Не прави толку вревата, молам. Не прави толку вревата, молам. Не прави толку вревата, молам. Престани да плачеш. Престани да плачеш. Престани да плачеш. Зошто се смееш? Зошто се смееш? Зошто се смееш? Те молам, почекај ме. Се враќам за секунда. Те молам, почекај ме. Се враќам за секунда. Те молам, почекај ме. Се враќам за секунда. Да одмориме 10 минути. Да одмориме 10 минути. Да одмориме 10 минути. Ајде да одиме во кино. Ајде да одиме во кино. Ајде да одиме во кино. Забрането пушење. Забрането пушење. Забрането пушење. Ајде да одиме заедно. Ајде да одиме заедно. Ајде да одиме заедно. Те молам, оди побавно. Те молам, оди побавно. Те молам, оди побавно. Не си го троши времето. Не си го троши времето. Не си го троши времето. Те молам, изгаси ја музиката. Те молам, изгаси ја музиката. Те молам, изгаси ја музиката. Те молам, исклучи го мобилниот. Те молам, исклучи го мобилниот. Те молам, исклучи го мобилниот. Кога ќе ми ги вратиш парите? Кога ќе ми ги вратиш парите? Кога ќе ми ги вратиш парите? Имам идеја. Имам идеја. Имам идеја.
Ова е многу добра идеја. Ова е многу добра идеја. Ова е многу добра идеја. Ова е многу интересна тема. Ова е многу интересна тема. Ова е многу интересна тема. Какво е твоето мислење? Какво е твоето мислење? Какво е твоето мислење? Сакам да го знам твојот став. Сакам да го знам твојот став. Сакам да го знам твојот став. Не разбирам што сакаш да кажеш. Не разбирам што сакаш да кажеш. Не разбирам што сакаш да кажеш. Се согласуваш ли? Се согласуваш ли? Се согласуваш ли? Не мислам дека имам погрешено нешто. Не мислам дека имам погрешено нешто. Не мислам дека имам погрешено нешто. Во право си. Во право си. Во право си. Стварно е така. Стварно е така. Стварно е така. Ти пратив порака. Ти пратив порака. Ти пратив порака. Кој е твојот телефонски број? Кој е твојот телефонски број? Кој е твојот телефонски број? Мобилниот не ми работи. Мобилниот не ми работи. Мобилниот не ми работи. Што се случи? Што се случи? Што се случи? Каде го загуби мобилниот? Каде го загуби мобилниот? Каде го загуби мобилниот?
Утре ќе ти пратам имејл. Утре ќе ти пратам имејл. Утре ќе ти пратам имејл. Го заборавив пасвордот. Го заборавив пасвордот. Го заборавив пасвордот. Заборавив како се викаш. Заборавив како се викаш. Заборавив како се викаш. Ти си глупак. Ти си глупача. Ти си глупак. Ти си глупача. Ти си глупак. Ти си глупача. Како се осмелуваш да зборуваш така со мене? Како се осмелуваш да зборуваш така со мене? Како се осмелуваш да зборуваш така со мене? Ти треба помош? Ти треба помош? Ти треба помош? Можеш ли да ми помогнеш? Можеш ли да ми помогнеш? Можеш ли да ми помогнеш? Може ли да повикаш лекар, те молам? Може ли да повикаш лекар, те молам? Може ли да повикаш лекар, те молам? Извини, не можам да ти помогнам. Извини, не можам да ти помогнам. Извини, не можам да ти помогнам. Каде е болницата? Каде е болницата? Каде е болницата? Каде одиш? Каде одиш? Каде одиш? Треба да се вратам дома сега. Треба да се вратам дома сега. Треба да се вратам дома сега. Кој е патот до поштата? Кој е патот до поштата?
Кој е патот до поштата? Каде е најблиската аптека? Каде е најблиската аптека? Каде е најблиската аптека? Дали некој седи овде? Дали некој седи овде? Дали некој седи овде? Сакам да прашам нешто. Сакам да прашам нешто. Сакам да прашам нешто. Може ли да те прашам нешто? Може ли да те прашам нешто? Може ли да те прашам нешто? Не знам. Не знам. Не знам. Не е битно. Не е битно. Не е битно. Те молам повтори. Те молам повтори. Те молам повтори. Многу ми е жал што те прекинав. Те молам продолжи. Многу ми е жал што те прекинав. Те молам продолжи. Многу ми е жал што те прекинав. Те молам продолжи. Што кажа сега? Што кажа сега? Што кажа сега? Женат ли си? Мажана ли си? Женат ли си? Мажана ли си? Женат ли си? Мажана ли си? Имаш ли девојка? Имаш ли девојка? Имаш ли девојка? Имаш ли дечко? Имаш ли дечко? Имаш ли дечко? Имам сон. Имам сон. Имам сон. Мојот сон е да го направам светот подобар. Мојот сон е да го направам светот подобар. Мојот сон е да го направам светот подобар. Нацртај ми овца. Нацртај ми овца. Нацртај ми овца.
Kada si? Kada si? Kada si? Treba da si odam. Treba da si odam. Treba da si odam. Да не те ја гајле што зборуваат другите. Да не те ја гајле што зборуваат другите. Да не те ја гајле што зборуваат другите. Без разлика што кажа, не ми ја гајле за тоа. Без разлика што кажа, не ми ја гајле за тоа. Без разлика што кажа, не ми ја гајле за тоа. Стварно не можам ништо да направам. Стварно не можам ништо да направам. Стварно не можам ништо да направам. Твојата реченица е погрешна. Твојата реченица е погрешна. Твојата реченица е погрешна. Многу ми е жал за тоа. Многу ми е жал за тоа. Многу ми е жал за тоа.